Татко наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го и денес, и прости ни ги долговите наши, како што и ние им ги проштеваме на нашите должници. И не не воведи во искушение, но избави не, избави не од лукавиот, зашто Твое е царството и силата и славата во сите векови и во векови. Амин. Оти ќе дојдам при вас, откако пропатувам по Македонија, оти ќе минам, ќе минам преку Македонија.